Чудовен и добро вечер. Јас сум Александар Видиновски, вие гледате само Вистина на канал 5 телевизија. Вечер вас со Љупчо Златев, Мирко Попов и Горан Моминовски. Добро дојдовте. Ќе се согласите, интересна комбинација и интересен спој на луѓе, двајца новинари, еден музичар. Очекувам интересна дебата и да ги чуеме, претпоставувам вашите различни. Златев многу добро пее, мислам дека и Златев може да биде и музичар. Не, ќе правиме дуеција, ќе го загрозиме Мирко сериозно. Многумина ќе кажат ја дека врска немам со музичари и отприлике ќе бидат управо. Искрено не знам како ја се представам, како самостоен елемент би рекол да скратиме од смешките со музиката или да запееме можеби заедно. Мирко, ама често имаш, да речеме, на социјалните мрежи имаш политички ставови, ги кажуваш своите размислувања за дневнополитичките случувања во државата. И минатата емисијата на ЕВ беше дури, имаше и свој настап на предизборниот митинг на Петре Шелегов. Тогаш каже една реченица што те обележа, да речам, кај луѓето кои што не беа запознаени. Целата година ја обележа. Лик и дело дека Скопје дијагноза, а го Скопје дијагноза, гледаме денови што се случува во земјава, последна анкета на Ири, дојави за бомби, одлуки на посудовите кои што предизвикуваат учебници. А каква дијагноза можеме да ја дадеме на државата, на Македонија? Може би таа дијагнозата изгледа за целата држава. Ние сме она еден ентитет спремен за у некоја фина болница каде што би можеле да државно вака заеднички да се одмориме гледајќи во некое зеленило, успут да бидеме прегледувани од некои врвни доктори, можеби со некои фини разговори со некои паметни луѓе, полека помалце да се оправиме заради тоа што мислам дека сме подготвени за една сериозна дијагноза сите и заедно. Прашање да го следува, зошто? Заради тоа што ова сме испод црта самоубици, не ова, баш се трудиме да си го загорчиме, отежниме животот, баш се трудиме да бидеме непријатели самите против себе, самите со себе и самите со своите комши, буквално она не успеваме да најдеме заеднички јазик на ниедно ниво меѓу себе како би можеле да направиме нешто подобро. Што преме лошо на комшиите? Ги мразиме. Колку мразам? Полни се самообрази, сите ги мразиме. Ако погледнете некои анкети кои ги гледав пред некој време, 80% од луѓето им сметаат комшиите, ако се од друга националност, ако се од друга сексуално овакво, ама дури и ако не се она од друга, онака ги мрзиме за секој случај. На крајот на денот да му умре комшијата, на козата на комшијата. Козата на комшијата е едно од најпопуларните изреки кај нас во Македонија, така да очигледно таа некоја омраза не е ова од денеска, него е базирана малце подлабоко. Ја остро протестирам, не сакам ни комшија, ни коза дома. Особено козата не би сакал. Значи, козата е прекрасно животно. Така да, мислам дека има некоја неверојатна ова збунувачка омраза која доаѓа пред се од неодговорност, непрезимање одговорност пред себе прво, а потоа и за другите. Омраза која е подпалувана упорно и континуирано е подпалувана од сите овакви како се вика некои лидери, него врвови партиски интереси, било какви интереси, буквално сите се занимаваат исклучиво со подпалување на омраза, со стварање на раздор. Тоа е единствениот начин како го одржавате вашето гласачко тело за ангажирано да гласа или да ви верува вам, и буквално без никаква одговорност сите го прават тоа, и полека кулминираме во таа омраза. Нормално околу нас се се распаѓа концептот на држава, ни се распаѓа вербата од држава, ни се распаѓа гледате последните резултати, никој не верува во ништо. Имаме рекордно ниски ова степени на верба во било кој тип институции. Ова власта е катастрофална, опозицијата е тотално катастрофална. Буквално се менуваат само заради тоа што нема кој трет да дое, а за жал може би еден ден некој трет ќе дое и нема да имаме ни наша власт, ни наша опозиција, само заради ова. Горан, се сложуваш со или ти е премногу нихилистички целиот концерт? Не, нихилистички, ова е објективно. Многу работи се кажа, сега дур да анализира. Сум изненаден. Овој став го имате последнава година само? Овој став јас го имам цел живот. Јас се бавам со музика за да можам своите политички ставови, меѓу другото, ги кажам, а моите политички ставови се ова врз база на што го гледам. Ние 30 години одиме надоле. Не, интересно е што ово потсети Видиновски, пред една година излеговте на политички настан, на политички митинг на Петро Шилегов. Да. И учествувате во неговата кампања. Да, можам да ви кажам зашто. Зашто тогаш не кажавте на сцената дека ова се случува, што го кажавте себе? Ќе ви кажам. Заради тоа што... Ако може само, извини се, ние те слушаваме се. Па ме прашавте. Те прашав една година
огромна разлика од тоа што го зборувавте тогаш. Тоа сега вие така го представувате, инаку нема врска. Ме прашавте зашто искочив таму. Искочив... Не ви прашав. Зошто го сменивте ставот од тогаш до сега? Вие слушавте што зборев таму, пошто ја таму не кажував став за состојбата во државата. Ова што го зборите сега не го кажавте. Не, господине, ова што го сосема друго зборував. Јас таму бев повикан. Мено дека не го зборувавте исто што го зборувате сега. Јас таму бев повикан. Сега е катастрофа, тогаш беше не, супер. Не. Петре Шилегов. Не, сега катастрофа. Сега катастрофа само Петре Шилегов. Господине, значи јас зборувам за општа општ впечаток, а вие ме враќате од дневна политика. Ајде сега ќе се вратам ова во тоа. Кој почнав да сега дневна политика сега? Извинувам, се... може малце да бидам разумен. Можам ли да одговорам? Да, некој трудам да одговорам на кратко, значи да. Ако слушавте што зборам таму, ако слушавте ќе видевте дека таму не зборев за состојбата во државата, него зборував зашто можеби бил поддржал господинот Шилегов за градоначалник. Го поддржав заради тоа што имав неколку судири со него, заради тоа што у сите тие судири можам да бидам примен, да дискутирам, дури и да добијам она што го барам во некој во име на некој што добро. И за тоа што најблизок соработник на Петре Шилегов, тебе ти е личен другар. Знаеме се, Мирко, све знаеме. Видите, и за тоа што откамо земаше проекти пари. Знаете значи, вие што сакате. Знаеме, да знаете вие што сакате. Немојте само да манипулираме. Се знаеме, се јасно. Знаете вие што сакате. Добивате ли од град Скопје? Добивате ли проекти од град Скопје? Добивам со години, готово, со децени и пред да биде Петре Шилегов. Готово, ја работам 30 години во култура. Супер, не е готово. Ама немој да манипулираш сега. Не, вие манипулирате сега. Тие проекти се одјавен карактер. Можете да отворите и да видите колку се. Требате за ситни пари. Многу повеќе пари. Не може ја не да кријам ништо, него вие манипулирате значи, ефтино во моментот со тие податоци кои врска немаат со моите согледувања. Извинете, да. Не па сега. Некако многу ја не дозволувам никој да манипулира со моите збори без врска. Многу ја тргнавме работата на Кавга уште од самиот почеток, ја мора малку па, да ги смирам страстите. Во однос на цела оваа работа, знаете, окей, Мирко имал некаква изјава дека Скопје е дијагноза, можеби ние голем дел од јавноста погрешно сватила нешто алудира. Порзо јавноста не слушаше што генерално, но видете, во меѓувреме таа политичка партија еволуираше во еден сосем различен правец. Па сега музиката на Мирко Попов е заменета со како се вика преработка на Тото Кутуњо некоја која таму ја гледавме на последниот настан на истата политичка партија и говорот на Мирко Попов кој генерално беше безопасен по околината, освен може би што погрешно го протолкувале, па дури го критикувале, критика, да. Дури критика, сега господинот Момировски на последниот, не го на последниот настан имавме еден говор од генерален секретар на СДСМ кој повика дека треба да се прегазат сите кои ќе застанат на патот на иднината на таа партија. Замислете кој примитивен говор на омраза го имаме кога вие повикувате некој да биде прегазен. И сега види, може би... Добро, ќе кажат, може би фигуративно тоа. Да, но може би Мирко Попов сгрешил пред јавноста што дал таква изјава, но излегол стопати поавтентичен од Миле Зечевиќ, кој повикал да се пресмета некој со одредена група на граѓани. Ја како јавен чинител, како новинар, сум должен да нотирам омраза, знаеш. Неам проблем со тоа некој да искиксира во јавноста. Секој може да каже нешто што нема да биде разбрано. Имам проблем кога се наелектризира јавноста и се полни со омраза. А тоа го гледаме во последниот период и го гледаме како реакција на падот на рейтингот на владата кој е согласно анкетиве, нели, огромен минатата година. Токму затоа пак ја кажам, окей, има проблеми, но едно е да... Нешто е безопасно, нешто е опасно. Навистина е опасно кога генерален секретар на владеачка партија во една земја повикува на прегазување, на убивање или на било што се. Ја како да се осекам како човек што нели објавува информации и ставови кои се спротивни. Па секој нормален би се чувствувал загрозен, особено кога знае дека целата апаратура на власта ја има таа власт. И овој човек е екземплар на таа власт и повикува на прегазување. Како да не, мислам, не дека му се плашам ја на Миле Зечевиќ, сосем спротивно, му велам, слободно, дојди. Но ситуацијата е таква да ние не може да молчиме пред омразата. И доволно молчевме во изминатите години, и доволно се расправавме како тетки пред чешма, и доволно беше и целиот изблик на омраза, и целиот изблик на непочитување. Дај бре луѓе да седнеме како нормални луѓе и да одлучиме што ќе се дешава со оваа држава. Добро, благодарам за овој прв круг. Одиме со еден краток блок на реклами и се враќаме за момент.